Отворењето на границите е нешто што бара регионална координација на сите земји во регионот. Проценката е дека сите имаме сличен, ако не ист, епидемиолошки ризик. Со исти карактеристики за време на првиот бран и временски во однос на интензитетот. И со очигледно слични карактеристики сега, само што, еве ќе кажам повторно, мислам дека први изреагиравме. Многу е битно да имаме координација за да се пратат овој апсолутно сите контакти доколку е потребно. Ние ќе разговараме за отворење на границите за време на викендот и одлука ќе донесеме на почетокот на следната недела. Ние сме земја во регионот која што покрена иницијатива за ваква регионална средба. Јас имам практично на секој 2 до 3 дена и билатерални контакти и телефонски разговори со сите министри за здравство од околните земји. Грција, Бугарија, Албанија, Косово, Србија и така натаму.